Штувана јавност, колеги и пратеници, господине премиер, додека извршувавте функцијата заменик министер, имавте почит кон ова собрание. Ова собрание ви возвракаше со почит, независно што бевте предложен од страна на Заев. Со последните ваши дејства покажувате непочитување кон највисоката институција во оваа држава, бидејќи председател на владата е трета поред институција во државата, ви се возвраќа на поблаг начин од оној на кој што вие се однесувате во ова собрание, и тоа треба да се промени, бидејќи имате трета одговорност поред да се грижите за дигнитетот на оваа држава, во која што подразбира пратениците зборуваат, пратениците бираат, а екзекутивата слуша и одговара на прашањата. Пред да ги поставам прашањата, морам да констатирам дека денес во ова собрание ниту има некој од Алијанса на албанците, каде што се предлагаат членови на владата, ниту има од алтернатива каде што се разрешуваат. И тоа навистина вака еден куриозитет, бидејќи не знам, Алијанса на албанците, согласно последниве информации кои што стигаат до јавноста, од политичка партија како гадажна фирма е претворена, а овие од алтернатива им ги разрешуваат министрите, молчат, траат, никаде ги нема, и тоа ќе видите зошто граѓаните немаат доверба ниту во владата, ниту во политиката. Кога сме кај разрешувањата, господине Ковачевски, гледам го нема Артан Груби до вас денес. Не знам како сте поделени, дали тој работи ноќе, вие дење, бидејќи на ноќ, дали кога собирал кириите од дуќариве што ги издава и становите, па помина во собранието, тогаш наваму го нема. Сакам да ве прашам, господине Ковачевски, да ми одговорите дали планирате да го разрешувате Артан Груби. Да купите дуќан во епицентарот на државата на улица Македонија по цена од 650 евра и пола институции за прогон во оваа држава да ви бидат на врат, а вие да го третирате да седи до вас и да биде прв вице-премиер, до душа заложен за ништо во владата, е навистина голем срам за Република Македонија, до толку повеќе што господинот ја нема никаде поддршката, ниту во партијата, а предпоставувам дека вечер ќе видиме дека Артан Грубија нема поддршката ниту помеѓу чаирчани. Кога сме кај изрешувањата, господине Ковачевски, ве молам излезете и кажете ми дали планирате да го, и кога да го разрешите министерот за образование. Цело време молчите и не ги одговарате прашањата. Не е нормално еден министер да не може да иштампа учебници цела година и да нема никакви последици, ни политички, ни морални, ни законски. И јас тоа си го зборувам, граѓаните прашуваат, вас не ви интересира. Не може да не ви интересира, вие одговарате пред ова собрание. Треба и ова мнозинство да го интересира, да молчи овдека. И ако им кажете денеска 5 реплики, 5 реплики. Денес нема реплики, нема реплики. Ама и вашите деца, колеги, одат на училиште. И вашите деца немаат учебници. И вашите деца ќе немаат дупки во знаењето. Кога зборуваме за образование, за правда, за надворешна политика, многу помалку се битни нашите индивидуални кариери. Ги осакативме децата за политички пазари овдека што ги прават во владата. И човеков нема никаква одговорност. Овој пола држава му е на врат, нема никаква одговорност. Тука овдека иде, до душа беше некое време на говорница, поуплашен, гледаше таму да не дуе изет од некоја страна, па усвет да фати, ама не може така се однесуваме ние овдека во собранието. Одговорете, премиере, вчера имате 64-65, исто парламентарно мнозинство. Јас очекувам некој да се јави од вас, бре колеги од Социјалдемократскиот сојуз, па да излезете и да прашате, зошто бе председателе да го прашате за исто парламентарно мнозинство, губиме Министерство за правда, губиме 40 директори, чиј интерес е тоа да ставате и да прашате? Нели е тоа нормално? Нели мислите дека вашите членови од општинските и пријатели го заслужуваат тој одговор им го даде премиерот јавно? Зошто СДСМ се понижува како партија?
На кого му се понижува СДСМ? На луѓе како Артан Груби величините? На кого и зашто? И дали вреди оваа власт од 10 месеци? И што вреди оваа власт од 10 месеци? Што е со образот? Дали вашата политичка партија ќе има утре други пратеници овдека? Дали вие од 44 ќе направите да има нареден пат под 30 пратеници партијата? Дали чувствувате вие одговорност? И тоа е второстепено. Првичната одговорност е према државата. Државата или тапка во место или оди назад. 8 милиарди сме задолжени, никој мува не го лази. Една странска инвестиција нема. Меѓу себе се манипулират да се лажате дека имаме 370 км патишта изградено во државата, колку од Скопје до Михен е тоа. Тоа се легитимни прашања. Како што е легитимно прашање да одговори премиерот дали чувствува одговорност за тоа што во државата нема лекови, за тоа што во државата нема основни средства, за тоа што во државата се живее секој ден се полошо и полошо. Дали треба некој да испадне овека и одговори овие комбинаторики се интерес на партиите и на државата? Што тјар од државата има, што вчера тројца министри или четворица се ставија нови? Па тука вчера разговараме со луѓе, мислевме дека се од службите, и тоа со колеги пратеници од мнозинството, прашувавме кои се луѓево, мислевме дека од службите нови луѓе се вработиле, кога тоа ти биле новите министри. Ставаме no-name луѓе за министри. Ставаме министри кои што работеле преходно, нешто за кое што вие катаден критикувате од сабаре до вечер по телевизиите. Дали сметате дека тоа е европската опција? Која е таа европска опција да купувате газ од фирми на олигарси на Путин? Која е таа европска опција да у секој замешан капитал руски во оваа држава некој функционер на СДСМ е околу адвокатските тошоци замешан? Која ви е таа европска опција? Јас не можам да ја разберам. Утре некој да ви каже да се пишете грци, срби, југословени, свека се пишете само да биде дел на власт. Бидејќи не ја чувствувате таа Европска унија и не ја чувствувате воопшто таа европска опција. Дали мислите дека утре ќе биде подобро? Дали мислите дека на овие граѓани им должите одговори? Зборувате за заробена држава. Знаете ли што е заробена држава? Заробена држава е кога председателот на СДСМ и Артан Груби ќе седнат и ќе одлучат за сите вас овдека и за 2 милиони граѓани надвор. Тоа е заробена држава, помеѓу двајца луѓе. Заробена држава е кога гласачите на Алијанса за албанците ќе гласаат за Алијанса за да го смени Дуи, а Алијанса ќе одлучи да биде заедно со Дуи. Тоа е заробена држава. Тоа е изигрување на изборната волја на граѓаните. Заробена држава е кога имаме суспендирана демократија. Дали е ова демократија? Кој гласаше за Дуи и Алијанса да бидат у иста влада? Дали ви е гале за тие луѓе што излегле на избори тогаш да гласаат против Дуи? Да сакале, сум го кажал 100 пати, да гласаат за Дуи, Дуи ќе имал 25 пратеници, ама не сакале да гласаат за Дуи. И се мнуваат двајца и ја изигруваат целата изборна волја. Ја суспендираат демократијата и потоа се чудиме зошто 61% сметаат дека во Македонија нема демократија. Па ради мене ли сметаат дека нема демократија? Ради опозицијата ли сметаат дека нема демократија? Европски е да изигруваме волја од избори? Европски е да се бега од избори? Европски е да не ни интересира што ќе каже народот? Европски е да се уништува собствената партија за сметка на 5 месеци, 6-10 месеци плюс власт? Што има тука, колеги, бре, европски? Што е европски? Не европски се водеа преговорите со Бугарија без никаков реципроцитет. Европски е тоа што бугарите цело општество стоја позади нивниот председател, кај нас сами преговараа во тајност. Што европски направивте? Европски стандарди донесовте у држава, европски плати има во државата, европско образование има во државата. Што бре луѓе европски донесовте во оваа држава? Јад, беда, сиромаштија, чемер и недоверба во политиката и недоверба во институциите. Тоа се плодовите од 6 години работа на оваа влада. И затоа многу внимателно со тоа проевропски. Благодарам.